Почитувани гледачи, добро вечер. Ново издание на емисијата Зум Анализа. Вечерва со нас во студиото на Имне Телевизија се Глигор Арсов, председател на Сдруженијето на таксисти Такси 2003 од Штип, како и Николче Малинов, собственик на Штипска пекара. Добро вечер, добро ни дојдовте во емисијата. Добро вечер. Еве цените на нафтените деривати, горивата вртоглаво растат од ден на ден. Тоа се одразува и врз џебот на граѓаните во врска со такси услугата, но и обезбедувањето со основни производи за живот, леп, бели пециво и така натаму. Господине Арсов, најавивте зголемување на стартната цена на такси услугата во општина Штип. Еве денеска е прв ден како возите со стартни 80 денари. Дали има ќе речам граѓани кои што се уште ја користат такси услугата и како ова влијае врз нивниот џеп? Па граѓани има, додека има граѓани ќе има и такси, мора да се возе народот, нели? Значи се трудиме уште од вчера, еве со Бајле бевме на разговор кај во локалната самоуправа, бараме неколку начини како да го тоа регулираме и да не речеме и да се вратиме по старите цени. Гледаме сега се најавува нешто намалување на светската цена на горивото на берзата. Вчера ни помина и точката во Комисија за урбанизам и патишта, барањето што ни беше пред две недели. Понеделник на точка на дневен ред е, значи очекуваме и тамо да се изгласа. И мислам дека ќе дојдеме пак во некоја нормала, да и кажем, да искористам прилика на граѓаните. Значи, ќе пробаме да се вратиме на цената 70 денари со 25 денари километар. Се надеваме дека нема пак да почне да расте цената на горивото и на другите основни средства за работа. Велите, изгласана е веќе одлуката за која што треба да помине на седница на Совет, меѓутоа таа беше по стара цена од 70 денари. Па, за жал, таков е законот, многу споро тоа се движи, бидејќи цената секој ден варира, а за жал ние преку сме зависни од Советот на Обштините, не само Штип, значи и Кочани, и Делчево, Берово. И сега Советот не може секој ден да се состанува да ни гласа цени. И гледаме да барем месечно тоа на месечно ниво да го регулираме. Тоа ќе повтора вчера на комисија помина, комисијата даде зелено светло. Понеделник е главната седница на Советот во меѓу неколкуте точки и нашата точка за такси превоз и мислам дека има нешто дел и од да најавам и нов линиски превоз или градски превоз. Тоа значи дека јавниот превоз ќе им помогне на граѓаните за да не мора да се возат по високи цени со такси услугата? Па, така е најавено и се надеваме. Значи, тука ќе се имплементира и превозот на учениците. Мислам дека веќе од септември официално и учениците и граѓаните. Сега затоа оде паралелно сето тоа и такси превозот и градскиот превоз за да се најде некој компромис да ние да не бидеме преефтини за да не пропадне да не речем таа приказка, ни па да бидеме па и премногу скапи за граѓаните. Значи кој сака да се возе побрзо, да стигне побрзо на некоја дестинација ќе си го одбере на нормално такси превозот, на тие што не се многу брза или ќе одат на до град или на пазар ќе си чекат автобус за поевтино. Така, како зголемувањето на нафтените деривати, она вртоглаво растење на цената на горивата од ден на ден, влијае врз производството на лепи бели пецива, нивната продажба и ударот врз џебот на граѓаните? А веќе подолго време, значи, ние се соочуваме со големи проблеми. Мораме да се снаоѓаме, да ги редуцираме трошковите. Потрошувачката ни се намали веќе и ние и самите ја редуцираме, производството го редуцираме. Се со цел да излеземе во, нели, во пресрет на граѓаните на нивниот буџет. Знаеме дека сега продавниците од денеска продаваат, значи, основните производи како и лебот, значи без маржа, но имаме негодување веќе, јас од Сабајле веќе ми се јавуваат некои помали продавнички, така да тие ми велат дека не можат да го продаваат лебот буквално како без заработка, бидејќи еве еден пример ќе ви кажам, ако муштерија дојде и купи леп и сака да плати со платежна картичка,
провизијата ќе ја плати трговецот. Така да тој не само што, што го продава лебот без маржа, туку веќе има и 0, некој денар што мора да плати на банката. Така да има негодување. Ќе видиме како се тоа ќе оди со цената на нафтата понатаму. Денеска има владата седница, ќе одлучи значи, лебот да се намали за 5% ДДВ кои ние ги плаќаме. Значи, ќе има и соодветно за 5% намалување, но тоа сепак во иднина ќе влијае и цената како ќе се движи на нафтата. Ако се таа покачи, ние како енергенс мораме да ја предадеме на понатаму на лебот. Се надевам дека нема да оди во некои драстични цени или големини како што најавуваат, ќе видиме. Еве, кога се одмрзнаа цените, крајот на претходниот месец и се ограничи маржата, имаше зголемување на дел од лебот во Штип и во Штипските пекари, а тогаш мислам дека имавте и вие зголемување на лебот. А споменавте дека има зголемување и на грамажата на лебот, каква е сегашната цена и како се продава лебот? Да, значи ние, поготово зборувам за нашата пекара, Штипски сокак, го зголемивме. Значи, цената ја зголемивме од 3 до 5 денари, соодветно ја зголемивме и грамажата за 50 грама. Се трудиме, значи, гледаме каква е економската ситуација на буџетот на фамилиите. Има граѓани кои доваѓаат и бараат леп од вчера, кои го продаваме со 50% пониска цена. Овие денови значително го бараат тој леп. Така да лепот што ни останува, што не можеме да го продадеме, го продаваме на овие, да ги наречам така во наводници, социјално загрозени фамилии, се снавогаме и луѓето се снавогаат, некои си меса дома леп, така да моментално мислам дека 3 до 5 денари што зголемивме лебот е минимално, бидејќи нашите трошкови се зголемени, од овој месец е исто така зголемена и минималната плата, зголемени трошкови за возила, за амортизација, се покачи така да 3 денари мислам дека не е кој знае колку многу, но се надеваме дека ќе остане на тоа ниво, да не доаѓаме во ситуација или да го намалуваме производството, бидејќи не можеме повеќе да ја зголемиме цената, или да дојдеме во ситуација, некои колеги дури викаат и нема да произведуваме, бидејќи прашање е колку ќе има и брашно. Еве од денеска ќе ви кажам најново дека брашното веќе ни е и од денеска нова цена со 2 денари е зголемено. Така да најавуваат, ако нема пченица, можно е и да, нели сега да не правиме некоја паника, меѓутоа можно е и велат дека и да не можат да ни достават брашно. Имаше проблеми и со достава на нафта. Јас лично морав да го ангажирам директорот на Мак Петрол овие денови да ми донесе нафта, бидејќи бев во ситуација да го прекинам производството. Секако имаше разбирање од нивна страна, ми донесоа значи, специјално за мене. По бензинските пумпи немаше нафта, за возилата не точеа, меѓутоа мене ми донесоа за да можам да работам. Кој бе во вакви услови, кога дериватите, нафтените деривати растат, да се снабдите со пченка или брашно, производи кои што са ви потребни за да произведете леп? Овде би го споменала и маслото, зејтинот. Да, значи масло веќе од добавувачот ме информира дека не може повеќе да ми носи, не знам од кои причини. Може би ќе има промена на цена или се уште не сум контактирал. За брашно ми велат, сега смируваат дека ќе има, меѓутоа цената ќе расте. Колку и како? Пораста ли цената и на белите пецива покрај лебот? Да, и на белите пецива порасна, бидејќи секако тука маслото има поголем удел во производството на белите пецива. Исто и тоа се покачи за 3 до 5 денари. Меѓутоа тоа не го форсираме многу производството. Сега се концентрираме повеќе на лебот и сите сме така на некој начин да обстанеме. Како оди сега побарувачката од страна на граѓаните? Побарувачката е, да ви кажам, во споредба со пред 2-3 месеца, со 20% е намалена. Сега дали од кои причини не знам. Луѓето може би, бидејќи се уште е ладен период, па си готват или си прават леп сами дома, бидејќи брашното е поисплатливо. Секако тие се греат на дрва, некои и си месат дома леп. Меѓутоа, со месец април и мај,
кога ќе се изгаснат шпорињата, тие нема да им се исплати, бидејќи електричната енергија исто така е покачена и е зголемена и нема да им се исплати дома да месат. Ке мора да го купуваат лебот. Ние секако во зимскиот период имаме намалено производство, но се очекува од месец крајот на март и април да го зголемиме производството. Зборуваме како еве моменталните случувања влијаат врз џебот на граѓаните, како влијаат врз таксистите, еве и произведувачите на лепи бели пецива. Дали со стартна цена од 80 денари, еве релација до 100 денари се покриваат основните трошкови на возачите, на таксистите, односно гориво, еве за делови? Бабака, ние за во споредба со пекарите, да речеме, народот, нели, да не речем, мора да јаде, мора секојдневно да набавува. Кај нас, очигледно, граѓаните од нова година со покачување на нарочито на електричната енергија и сите други животни намирници, мислам дека таксито го ставија во, да не речем, втор план. Значи, од секе ќе скратат само за да нормално да се издржи со тие наши македонски плати. Сакам да напоменам дека ние и денес со локалната самоуправа и ќе бараме и од државата, бидејќи она ги регулира другите работи, малку и помош околу сивата економија. Ние имаме тој проблем. Значи, ние би можеле нешто да искалкулираме и да спасиме со тоа што ќе ни се намалат, да не речем, дивите таксисти, значи, ќе одиме повише на квантитет, со повеќе обрат да дојдеме до некоја математика. Значи, ама тука мора да еве денес свети од локална самоуправа дека ќе помогнат, нели, собраќаните инспектори на терен. Очекуваме и од цела Македонија, што имавме сега состанок во средата, дека мора МВР да се вклучи во таа приказка, не само за таксистите, зборам и за меѓуградските превозници, бидејќи таму се многу патници губат со дивите таксисти. Значи, барем тука да ни се помогне, а ние ќе пробаме да бидеме коректни, некоја средина, да не бараме и ние преку леп погача, барем, да не речем, овие кризни моменти сега, со, да не речем, и со короната, преживеавме некако, еве сега и со оваа вонредна ситуација околу војната. Мислам дека веќе очекувам дека за 2-3 месеца секи се нормализира, И да ги заштитиме и нашите коментенти. Значи, ние сме свесни дека имаме коментенти по до 10-15 години што користат наши услуги. Значи, не е поентата ние да качиме сега максимални цени и да ги изгубиме сите. Значи, пат да се враќаме од почеток, од нула некоја. Проблемот со сивата економија, така наречените диви таксисти, се провлекува со години на назад. За жал, да. Каква е праксата, еве што покажува? Има ли слух од надлежните, од собраќајната инспекција, од МВР? Ние веќе работиме и на законската регулатива. Знаете, и тука разговаравме, ставивме сега жолти таблици да се отделиме некако од тие таксисти. Веќе се има промени на законот, ќе се имплементира некој пример од хрватски закон за јавен превоз, за такси превоз, бил као еден од подобрите во Европа. Дори мислам дека има најава и либерализација на цената, значи нема веќе да се оде до највисоката цена, да се ограничи, туку се ограничи најниската цена и после нагоре секој што мисли дека ќе може по-квалитетно, по-добро, по-модерно да работи, да може да манипулира со цената. Се надеваме, но најбитен е МВР да не заштити на терен, да се знае кој е кој на терен, нашите паркинг места да се расчистат. Значи, не ние ако дојдеме, да не речем, со жолтите таблици легалните, да не можеме на нашите жолти паркинг места да застанеме од дивите и од обичните физички лица. Колку се покажа во пракса еве користењето на жолтите таблички како добар пример за да се знае кои се легални, а кои нелегални такси возачи? Па еве веќе 6-7 месеца работиме, значи до 1 септември веќе ќе мине една година од законот и веќе ќе се знае кој на секој што ќе му мине регистрацијата за една година ќе треба да стави нови таблици и веќе од 1 септември веќе ќе се знае кој е кој. Е сега за жал нашата држава се плашиме дека секогаш тие што се легалните по тие е, да не речеме, наводници стапот. Значи, очекуваме обратно да почнем веќе. Значи, секој што е со жолти таблици, со лиценца, да биде заштитен како од МВР, како од инспектори. И тие што луѓе ќе останат да се бават у таа дејност,
да се осетат како привилегирани. Значи, таа лиценца што превоз значи заштита. Така. Како еве овие случувања денови ве влијаат врз гръбот на произведувачите на лепи бели пецива, со оглед на фактот како што спомена и господинот Арсов дека се покачи и цената на електричната енергија, ова дополнително беше удар за вас? Па да, јас контактирав и со мои колеги, значи сите сме соочени со овој проблем што го имаме и со оваа криза која трае поради пандемијата веќе 2 години и повеќе. Се снаоѓаме и мислиме дека ќе успееме, само треба да се стрпиме. Најбитно е да обстанеме на пазарот. Секако и граѓаните, ние сме тука за нив, бидејќи тие се наши муштери, а лебот е еден од основниот производ кој го купуваат малте не секојдневно и го конзумираат. Се трудиме, значи, да им удоволиме, да не е цената превисока, меѓутоа мораме да мислиме и на нашето пазарно-економско работење. Споредбено пред 2 години, кога масовно се бараше брашно и квасец поради ковид пандемијата и тогаш лебот варираше со цена на покачување и намалување, и денеска споредбено еве со зголемување на цените на нафтените деривати, како би ги споредили овие години, што се случуваше и како ќе споредите ковид пандемијата со моменталната криза со нафтените деривати? Значи, како што реков, во споредба, значи, со пандемијата и сега ако ги споредиме, значи, можам да кажам дека во време на пандемијата ни беше многу потешко, бидејќи имаше ограничување на движење на луѓето, секако со тоа и ние бевме ограничени и ни беше малку потешко за работа отколку сега. Сега ни е проблем, значи, само покачувањето на цените, односно континуираното покачување, бидејќи сега на дневно ниво ни се качуваат енергенсите, како што се нафта, струјата веќе ни се покачи, а брашното, значи суровините и маслото ни се покачуваат или има најави дека се уште повеќе ќе се покачат и од тука ќе зависи и нашата продажна цена. Се надевам дека овој тренд нема да продолжи, значи да има стандардно, дека ќе има континуирано покачување на цената, барем на брашното и зејтинот. Енергенсите секако ќе ги пратиме на дневно ниво и ќе се според цените и ние ќе се прилагодуваме. Какво е профитирањето пред 2 години и денеска? Ние не можеме веќе да говориме за профит, ние веќе говориме за обстанување, значи да обстоиме на пазарот, да ги средиме и консолидираме нашите трошкови што минимално, значи да се вклучиме веќе во режим штедење, да кажам така, и се надевам дека со едно домакинско работење сите заедно ќе успееме во ова што ни следи. Што значи еве режим на штедење? За да можете да обстоите кога веќе не можеме да зборуваме за профитирање. Па да ви кажам, веќе гледаме, значи, колку долго ќе работи една машина, колку долго ќе работи печка за печење на леп, возилото каде ќе оди и дали е потребно да оди таму. Значи, сето тоа не кошта. Сијалицата исто така, дали ќе биде запалена или не. Тоа е исто како и едно домакинско семејство, значи, која гледа секој денар каде му оди и вклучува режим на штедење, така и ние веќе сме приморани, значи, да максимално да штедиме од се каде што може да се штеди. Секако тука не смееме да го занемариме квалитетот на нашите производи, бидејќи од голема важност е квалитетот на производот да биде и примамлив и за потрошувачите. Конкретно вие, дали имате доволно вработени со оглед на фактот дека дел од лебот и белите пецива се изработуваат машински, но и машината треба некој да ја контролира? Имаше ли отпуштање на работници или еве ново примање, вработување со оглед на работите онака како што се денеска и беа пред 2 години во време на ковид пандемија? Па да ви кажам, отпуштање некои драстични немаше. Тоа е нормално, значи сезонски, кој во сезона сега, како што е зимска сезона, ни требаат помалку вработени. Кој ќе дојде, кој ќе се стопли времето, по потреба ќе примаме и вработени. Така да немаме некое драстично отпуштање или вработување. Доволно такси превозници, таксисти на ниво на општина Штип?
кои што може да ги задоволат потребите на граѓаните со оглед на фактот дека јавен превоз се уште нема? Па за жал, слабо. Не само што е слабо општо, значи луѓе нема за сите дејности, значи знаете сите во пракса ни фалат и електричари, водоводчи, водоинсталатери, значи градежници, значи за се фали луѓе, значи тоа е некој тренд на да не речем иселувањето, нели, на младите, сите гледат повеќе дни на надвор од државата. Но од друга страна и не замеруваме на луѓето, бидејќи еве кај нас во нашата дена со короната, со ковидот, тие две години работата падна над 50%. И не е за замерка луѓето да чекат нешто, не може да седе дома две години да чека да се врати животот во нормала. Значи прометот многу падна. Прво се повлекува сите, да не речем, гости од странство. Значи ние две години не мрднавме од границите на Република Македонија. Значи претходно одевме до Софија, до Солун, до Приштина, до Белград. Како фати тие две години, значи само локални возења, гостите од странство, знаете и нашите сограѓани кои живеат во странство едно време воопшто не дојдоа во Македонија. Значи сето тоа се рефлектира и во превозот, и во рестораните, па најверојатно и на лебот и на бели пецива, значи затоа викам да се надеваме, па да бидеме се сме ние оптимисти веќе 20 години дека барем за месец-два веќе ќе се врати нормалата, пандемијата ќе ја снема и да почнеме веќе еднаш да тргнеме напред, значи да пошто во е се што вика колегата само преживување сега, какви математики, какви плюсови, минуси, значи никој не мисли на тоа, веќе само така, гледаме како да... Така, тоа сакав да ве прашам, се екзистирали од професијата како такси возач? Еве, ако направиме една разлика помеѓу такси возач кој е вработен и собственик на такси возила кој што има вработени. Подолг временски период сте во оваа професија? Се екзистира, бидејќи ние сме некои дејности, еве, и пекарите се дејности што народот има потреба секојдневно. Еве, за жал, може би... Ресторантите, знаете, беа затворени, дискотеките, значи па тие луѓе како преживеа, не знам, а тоа се се фирми, бизнеси, дејности што имат земено кредити. Значи нема, ја не верувам дека има фирма што нема кредит у некоја банка. И сега луѓето знаат како се враќа, банките се, да не речем малку и немилосрдни, ретко кој излезе во сусред да го пролонгира кредитот или еден месец, два, три да не ти зима рата за кредит. И сега малку сме и исплашени, не само јас, сите бизнисмени, никој не ризикува да купи нова машина, откај знаеш што ќе се случи. Или ја да купам сега 5 коли или 10 нови во банката и во лизинг компанијата, не ми викат, извини, ќе те почекаме 2-3 години. Значи, многу е тешка ситуацијата. Значи, поверението да се врати, мислам, ќе уште барем една година ќе ни треба. Има ли компанији кои што работат навечер, е веќе речам трета смена, со што младите би можеле полесно да дојдат до такси возило во Штип? Па има и навечер, и од Цабајле, имаме ние редовни коментенти, ви кажав, дел од конфекциите се возат 100% со нас, има пекари навечер што работат, бурекджилници, значи се движи некако, ама предпазливо. Споменавте дека беше одржано во средата состанок на представници на такси компанији од цела Македонија. Во Тетово најмногу се жалеа за дивите таксисти, односно сивата економија. Какви се проблемите што ги споделија вашите колеги на ниво на источниот дел од државата? Се најде ли заедничко решение и еве потреба која треба да биде задоволена? Значи, констатиравме... мислам дека 2-3 битни многу проблеми што сите не тиштат. Значи цената како цена секоја општина сама се регулира во зависност од големината, од подрачјето, од местоположбата на градовите, нели Велес е специфичен да речеме по рицко-планинската структура. Проблемите се тие и тоа ќе го бараме веќе на наредна средба со министерства, со влада. Значи мора законот да ни се смени во неколку точки. Од самите инспектори, како општински инспектори, така и републички сообраќајни инспектори, да почне некој поголема заштита, да се дефинираме кои сме, што сме, дури од тоа диво работење, да ви кажем дека дел од Источна Македонија нема никаков превоз. Берово и Делчево ги укина скрос и линиите за Скопје. Значи, срамот е 21 век да не можеш ти со автобус да отидеш до Скопје, да
Значи, мора да се стави еден ред веќе. Веќе ако се вратиме сите у нормала, да речем за неколку месеци, да се седне, ке бараме и ние, и ке тражиме, ама и ке понудиме веќе некои новости, шо ако ни пружат заштита, да не речем и локално и на државно ниво, веќе би можеле после да инвестираме и во нови машини, во нови возила, али мора да се врати сигурноста. По вчерашната најава дека од денеска ќе се качат цените на такси услугите, еве имаше дел коментари од граѓаните дека не се издаваат фискални сметки во такси возилата. Што покажува вашата пракса? Па таа пракса што ја зборам дека се, да не речем, сите кренаа раци овие две години уназад. Значи, ајде корона, ајде остете ги. Едно време дори имавме привилегија, па не дадоа дозволи, само ние го обслужувавме населението со намирници, одевме од продавници, од буриджилници, од пекари, ние снабдувавме се и се што. Беше многу, многу тежок период. Значи, тоа беше страшно, да не се никош ни врати. Пак и речем, еве и пекарите, и ние, и сите шо работат нешто. Значи, никој не ќе да биде скап или немилосрден према муштиријата. Значи, сите сакаме да работиме, тука ќе живееме, тука ќе останеме, не, никој не планираме надвор од државата да одиме. Значи, правиме бизнес стратегија за 5, 10, 20 години. Ама за да го тоа направиме, за да вземе ја кредит на 10 години, мора да имам некоја гаранција, некоја сигурност. И исто и колегата, исто. Значи, не можеш ти да дадеш милиони денари, никој да не ти гарантира ништо да. Така. Очекувате ли помош еве од општина Штип, од локалната самоуправа, од државата да се излезе во пресрет и да се помогне во овие тешки денови? Па државата досега помагала е колку што е можела. Се надевам дека барем ќе направи нешто државата да добиеме барем ефтини енергенци. Пак ќе речам, значи да само со ефтини репроматериали и енергенци ние можеме да дадеме на граѓаните ефтин производ. Значи, знаеме дека 2 и 2 са 4, не можат да бидат 3. Значи, со ефтини енергенци, ефтина електрична енергија, ефтино масло, ефтино брашно, со тоа ќе можеме да произведуваме и во оваа пазарна економија и ефтин производ. Вие соработка со собственици на останати пекари, секаде е истиот проблем, соработка со пекари од останатите градови, како се движат работите таму? Да. Значи, се слушаме дневно, малте не повеќе пати дневно, за секоја, значи, секоја промена на цена се известуваме едни со други, се договараме на некој начин, позитивно договарање е тоа, значи, што можеме да направиме за да обстоиме. Моменталната цена на лебот? Моменталната цена, значи, зборувам во Штип, во источниот дел од Македонија, Штип е сепак најефтин, со најефтина цена на лебот. Моменталната цена на лебот во Штип е од 25 до 30 денари. Секаде во другите општини имам, значи, колеги кај што кажува дека лебот е 30, 32, некаде 35, а за Скопје и да не зборуваме. Значи, таму има леп и 40 и 50 денари. Еве, за крај би ве прашала, кажавте дека може би во иднина цените на такси услугата ќе се зголемуваат или намалуваат на дневно или неделно ниво, во зависност од тоа како ќе одлучува регулаторна за зголемување или може би намалување на цените на нафтените деривати. Како тоа ќе се имплементира во реалност со оглед на фактот дека секоја цена треба да помине на одлука на седница на Советот на Обштината? Пак се вратам, значи веќе работиме на ниво на државата со сите колеги да преговараме со различни министерства, со финанси, со економија, со транспорт и врски. Сите аномалии што биле досега уназад за 10-15 години да ги коригираме. Еве, го одбравме хрватскиот закон како најприкладен за нашиот терен. Очекуваме од него многу придобивки и после врз база на законот тоа да се пренесе на локално ниво во секоја општина посебно, па тука имаме посебни правилници за вршење на автотакси превоз за Штип, за Берово, за Тетово. И ќе се бориме, значи мора, сакаме да дојдеме до таа некоја точка, ако веќе се враќаме во нормален живот, да дојде ред и да го обновиме возниот парк, бидејќи пак ќе се вратам, нели, збориме дека ние таксистите сме на првиот удар, ние сме лицето на дали на аеродромот на државата, дали во градот сме во
лицето на градот. Значи сите странци, сите луѓе, гости што идат, градскиот превоз, такси превозот е прв на удар. И обично и презентациите на градот, еве, ако одам денес да земам некој гостин од страна, нормално прво ние презентираме сликата на градот и на државата. Нас не прашуваат како се живее, што се прави, што има таму, што има ваму, што може да се види, да се чуе, кај да се јаде, значи сакаме стварно да биеме лице на и на градот прво па на државата, значи да луѓето да кои идат у Македонија да не мислат дека идат у не знам каде. Јас ви благодарам за вечерашното гостување во нашата емисија и еве се надевам дека за неколку месеци ќе се вратиме во нормала. Благодарам. Фала и на вас. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за одвоеното време. Останете на програмата на Емнет телевизија. Довидување.